Живей, живей Palestino, живей Palestino, гроб национизмот. Живей Palestino, гроб национизмот. Ке се ослободиме, ке се ослободиме од империализмот, од империализмот. Земја ке изградиме, земја ке изградиме, кон социјализмот, кон социјализмот. Цело овој свет наш да може да не види, цело овој свет наш да може да не види. Живеј, живеј, живеј Палестино. Фала ви на сите што дојдовте. Во следниве неколку минути ќе читам изјави од цивили во Газа. Јас сум Рана Ал-Јазџи, сопруга на маченикот Фаик Нааман Ал-Јазџи. Оваа војна не поштеди никој, ни млади ни стари, ги огорчи сите. Мојот сопруг го изгуби целиот свој имот, жртва. Да, тоа е жртва, а не да го изгуби својот живот. Фала му на Бога за се. Го однесовме во болница да ја земе потребната терапија, потребните лекарства, но ги немаше на залиха. Како е возможно? Болница без лекови, не разбирам. И сега, едната ќерка сака да оди кај таткој. Како да донесам кај таткоти? Еве, дојдовме на гробот на таткој и сега сака да оди во рајот со него, да јадат банани и јаболка заедно. Сама сум, без мајка и татко, кој ќе ми помогне? Фајсал Ахмед Ал-Халиди, 5 години. Кога бевме на школа, влегоа дома и ја застрелаа мајка ми во стомак. Беше бремена, 7 месеци. Каде беше татко ти? Татко ми спиеше. А кога се разбуди, умре. И татко ми и мајка ми умреа. На истиот ден? Да. Пред твои очи? Да, пред мене. Што точно виде? Го однесоа во ходникот и губија пред мене. Момче од Северна Газа. Ние во Северна Газа немаме ништо, ни брашно, ни храна, ништо. Сите други земји имаат нешто. Ние немаме ли права? Зошто? Сакаме да јадеме, сакаме брашно. Јадеме вода, вода со салса, тоа ни готват. Пиеме, не јадеме, гладни сме цело време, јадеме еднаш на ден и тоа вода. Вода со салса. Изјава на девојче од Газа. Тешко е без мајка, претрпевме многу. Имам 11 години. Мајка ми умре во војната и ми го остави брат ми. Тој има 2 години. А јас сум уште млада. Не можам да се грижам за дете. Не можам да му го обезбедам тоа што му треба. Се уште сум млада. Не можам да се грижам за него, не можам да го заштитам. Нема храна. Мајка ми беше многу добра. Мајка е љубов, мајка е изворот на грижа. Никогаш не замислував дека ќе живеам без мајка ми. Но за жал. Изјава на момче од Газа. Целата моја фамилија станаа маченици освен мене. Јас бев застрелан. Порано одевме во ресторанти, на гости кај пријателите на татко ми, убаво ни беше. Сакам да сум во рајот со нив. Изјава на раселена девојка од кампот Джабалија. Никој не стои со нас. Каде се арапските земји? Уморни сме, стварно сме уморни. Доста веќе, уморни сме, жими се. Секој ден од едно место до друго. Каде да одиме, Боже? Каде да одиме, Господи? Земинете, молам. Никој не стои со нас. Каде се арапските земји? Видете што ни се случува. Има ли некој што ќе застане со нас? Раселени сме, уморни сме. Никој не стои со нас. Изјава на девојче од Газа. Сакаме да живееме како што тие живеат. Зошто нас? Зошто? Зошто децата од Палестина? Палестинските деца се секогаш оние закопани во земја. Зошто? Но Аллах е со нас. Јас сум девојче од Палестина и сакам да зборувам за она што ни се случува. Нашите животи се целосно уништени. Наоѓаме делови од тела по урнатините. Нашите најблиски се вадени од урнатините парче по парче. Парче по парче. Немаме сила веќе. Го убивте мојот народ. Ништо не остана. Што остана од моите? Што остана? Сакаме слобода, како и другите арапски деца. Сакаме слобода. Сакаме да живееме како што тие живеат. Зошто ние? Зошто? Изјава од девојче од Газа. Сакам да го оставам овој живот. Смртта е подобра од се. Ова што се случи. Навистина, и јас и моите браќа и сестри се плашиме да заспиеме навечер, остануваме будни и се молиме. Се изгубивме.
Сите работи на татко ми, облеката, се. Ништо не остана. Татко ми имаше пари, требаше да купи приколка за да работи. Ама ние немаме ни скршен динар. Во животот ги имаме само нашите родители и се колнам, немаме никој друг. Се изгубивме. Она што беше судено се случи и она што ќе е судено ќе се случи. Се надеваме само на подобри услови за живот. Нешто што е подобро од шатор. Стварно сакам војната да заврши. Тоа е она што највеќе го сакам. Интервју со Тамер Кешта. Во затворот Офар, пред да влезеш во собата за испрашување, има една друга соба за испрашување, ја викаат диско. Влегуваш во собата која е 3 на 3 метри, само подолен веш. Те тераат да седнеш само подолен веш и пуштаат музика како во диско. Во првите 2 минути ти букаат ушните тапанчиња. Толку е гласно. Плюс пуштаат вентилатор што е толку силен што може да го однесе шаторов. Го насочуваат кон тебе, а ти седиш во боксерици и те оставаат таму 12-24 сати. За мене беше 72 сати. 3 дена во тие услови без храна, без вода, само вентилаторот и диско музика. Во еден момент веќе не разбирав ништо. Не можев веќе ништо да чујам. Не знаев што се случува. Среќаваме човек на улица со торба за ориз во рака. Тој вели: ова е маченикот Рајан Ибрахим Гази Кувајдар, роден во август 2014, сега е август 2024. Вчера беше бомбардиран нивниот дом кој Карши Жул Нујран џамијата. И денес ги собравме остатоците од неговото тело. 10 годишно дете во вреќа од ориз. Имаше 10 години, тееше 20 килограми, а ние успеавме да најдеме само 5 килограми од неговото тело. Всушност, тука носам околу 3 килограми. Ова е се што остана од Рајан. Нека Аллах е милостив кон нив. Девојче плаче врз мртвото тело на таткој. Нема да те видам веќе. Разбуди се за малку. Кажи ми дека ме сакаш, врати се. Не можам, те молам, разбуди се. Океј, те молам, разбуди се. Барем една минута, те молам, ќе ти ги бакнам рацете. О, тато, душава ми гори. Само разбуди се, кажи ми добро утро, разбуди се и прашај ме што има за доручек. Ќе ти направам доручек, те молам, само разбуди се. Доста беше насилство! А сега да чуеме една колумна од другата страна, од израелска страна. Еден човек кој е роден 53-та во Тел Авив, родители родени во Чешка, избегани за време на Холокаустот таму. Како млад војник, знаете, у Израел сите идат во војна, бил исто репортер, уште тогаш се занимавал со новинарство. Понатаму го покрива секојаш израелско-палестинското прашање и на почетокот се чудел, односно се надевал дека тие малтретирање што ги гледал и од страна на израелската војска кон палестинците и сечењето на светите, или да ги кажеме основните продукти за исхрана и преживување на палестинците, сечењето на дрвата, на маслиновите дрва, сметал дека тогаш е само еден исклучок кога гледал како ги малтретираат, за потоа да се убеди дека тоа е системско насилство и планирано насилство од државата. Ова е една колумна која аудира на тоа дека морал Израел некако да ја плати цената на тоа што држи затвор од 2 милиони луѓе во Газа. И оваа колумна е напишана пред точно година дена на 8 октомври 2023. И вака звучи: за сето ова стои израелската ароганција, идејата дека се ни е дозволено, дека никогаш нема да мораме да ја платиме цената или да бидеме казнети. И натаму ќе продолжиме без прекин. Ќе апсиме, ќе убиваме, ќе мачиме, ќе скратуваме права, ќе ги браниме доселениците додека вршат погроми, ќе одиме на гробот на Јосиф, на гробот на Антија, на оторот на Јешуа, а сите се наоѓаат на палестинска територија и секако на Хар Хабајт во источен Ерусалим. Ќе пукаме во невини
ке вадиме очи, ке кршиме глави, ке протеруваме, киднапираме, ограбуваме, ке вадиме од кревет, етнички ке ги чистиме и секако ке продолжиме со ужасната блокада на Газа и се ке биде во ред. Ке го стегнеме обрачот околу западниот брег, чиј подземен зид чинеше 3 милиарди шекели и ке бидеме безбедни. Ке се потреме на гениалците од разузнавачката единица 8200 и агентите на Шабак кои знаат се и тие навреме ке не предупредат. Но се покажа дека и најсофистицираната и најскапата пречка може релативно лесно да се пробие со булдожер, кога постои силна мотивација. Ете, можно е да се премине арогантно замислената пречка со велосипеди и скутери и покрај милиардите потрошени за тоа и покрај сите познати стручњаци и градежни предприемачи кои се збогатија од незината изградба. Мислевме дека ќе продолжиме да ја малтретираме Газа, повремено ќе и фрлиме трошка олеснување и со неколку илјади дозволи за работа во Израел, што е капка во морето, ќе ги условиме со добро однесување и дека се уште ќе ја држиме затворена. Ќе склучиме мир со Саудитска Арабија и Обединетите Емирати и палестинците ќе бидат заборавени, додека не исчезнат како што сакаат голем број израелци. Уште еднаш се докажа дека не е така. Неколку стотици палестинци ја пробија границата и влегоа во Израел на начин на кој ниеден израелец не мислеше дека е можно. Вооружени палестинци докажаа дека не е можно за секогаш да се држат затворени 2 милиони луѓе, а за тоа да не се плати страшна цена. Како што застарениот палестински булдожер ја проби оградата, најпаметната од сите огради, така ги проби израелската ароганција и самозадоволство. Ја растури секоја мисла дека е доволно да се нападне и скрши Газа со убиствени дронови и нив да ги продава во половина свет во име на безбедноста. Во саботата Израел го затекна гледка каква што не видел никогаш претходно. Палестински војни возила патролираат во неговите градови, а велосипеди од Газа влегуваат низ неговите капии. Овие слики би можеле да ја прекинат ароганцијата. Палестинците во Газа одлучија дека се подготвени да се жртвуваат за слободата. Дали ќе има корист од тоа? Не. Дали Израел ќе извлече поука? Не. Уште во саботата зборуваа за бришење цели делови од Газа, за окупација на западниот брег и за казнување на Газа како никогаш досега. Но, од 1948 година Израел ни за момент не престана да ја казнува Газа. 75 години злоставување и повторно ја чека најлошото. Заканите дека Газа ќе биде сравнета со земја само докажуваат дека не сме научиле ништо. Ароганцијата ќе остане и покрој огромната цена. Бенјамин Нетањаху носи голема одговорност за она што се случи и мора да плати за сето тоа. Но ова не почна со него и нема да заврши со него. Сега треба да се леат горки солзи за израелските жртви, но треба да се плаче и над Газа, чии жители главно се бегалци создадени од Израел, бегалци кои никогаш не доживеале ниту еден ден слобода. И како одговор на ова, ќе прочитам еден краток 2 стиха од еден палестинец, роден во Северен Израел, во Галилеја, од мајка палестинка, татко либанец. Еден од начините на протест често е и поезијата. Оваа поезија е со наслов Безимена. И вели: за да пишувам поезија што не е политичка, морам да ги слушам птиците. А за да ги слушам птиците, борбените авиони мора да стивнат. Go,
Деновиве забележав еден коментар кој често се провлекува на социјалните мрежи во врска со протестот за Палестина. Државата ни се распаѓа, вие за Палестина најдовте да протестирате. Слушнавте и вие, така, пред да дојдете овде? Лесно е да кажеме дека тоа е кратковидо и себично. Ајде да пробаме да навлеземе малку подлабоко во ова и да објасниме зошто протестираме за Газа, додека нашата држава се распаѓа. Живееме во свет на изолација. Живееме во свет на секој си гледа за себе. Живееме во свет на човека волк. Живееме во заблуда дека нашите индивидуални напори, нашите индивидуални успеси се доволни за да бидеме срекни. А всушност, во реалноста, сите сме полни со тага, со страв, со немир. Сите се чувствуваме сами и осамени, како се да зависи од нас, како да не можеме да се потпреме на никого и на ништо околу себе. Оваа осаменост е природна последица на главниот мотор на денешниот систем – конкуренцијата. Овој капитализмов не научи, наместо да не научи на соработка, наместо да не научи на солидарност, на меѓусебна помош, не научи дека единствен начин да напредуваме е за сметка на другиот. Единствен мотив за напредок е да се биде подобар од другиот. Да се има повеќе од другиот, да се доминира врз другиот. Епа, овде сме денеска да ја отфрлиме оваа смешна капиталистичка приказна. Ние си требаме едни на други. Ние не можеме едни без други. И ние мораме да се залагаме едни за други кога сме соочени со вакви катастрофални неправди. Ете, затоа протестираме за Палестина денеска. Солидарност! Солидарност! А какви се овие конкуренти? Зашто се тркаме со овие конкуренти? Лагата што ни се продава е дека се тркаме за да стигнеме на врвот, а на врвот не чека изобилство, не чека раскош, не чека луксус, не чека сета привилегија и моќ што ја уживаат тие што се веќе таму. И во ниеден момент во оваа трка не ни оставен простор да земеме воздух и да се запрашаме: а зошто воопшто да има врв? Врвот подразбира дно. И она за кое што ние на вистина се тркаме всушност е да не бидеме на дното, за да преживееме. Па каква е таа безсмислена трка за преживување во овој свет во кој има доволно за сите? Овој свет кој може да не најаде сите, може да не вдоми сите, може да не згрее сите. Излегуваме од голата трка за преживување. Им подаваме рака на тие што се притиснати на дното. Се организираме не за да стигнеме до врвот, туку за да го срушиме. Не постои одбран народ, не постои ветена земја. Овој свет е на сите и за сите. Затоа протестираме за Палестина. Иако конкуренцијата е главниот принцип на капитализмот, неговиот модус операнди е експлоатацијата. Сонцето, водата, дрвјата, животните, сето тоа е некаков ресурс. Па дури и луѓето се човечки ресурси. Ресурси кои се тука за некој да ги приграби за себе, да ги искористи, да профитира. Во Газа има газ. Толку. Не постои никаков судир на култури и религии кои што се толку слични. Не. Судирот е помеѓу заедничкото и приватното. Антикапитализам! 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 Во овој геноцид, исто како и во нашата држава, заедничкото се ништи во корист на приватното. Ден по ден, година по година, масакр по масакр. Ете затоа протестираме за Палестина. Но главниот ресурс
кој му треба на капитализмот за да го напојува своето перпетум мобиле, својот вечен незапирлив економски раст, е слободата. Капитализмот се храни од нашата слобода. Од слободната земја, од дивината која ја претвора во фарми, во полиња, плантажи, индустријски погони без никаков обзир за живиот свет. Од слободата на жените, чија сесрдна грижа и нега, чиј невидлив труд ги одржува во живот и добро здравје, работниците кои го создаваат целото богатство на капиталистите. Се хради од слободата на сите луѓе со инаква сексуална и родова ориентација, луѓе од малцински, религиски и етнички заедници, луѓе со попреченост, се тие оставени на маргините бидејќи не се поклопуваат во некој калап за успешен и способен човек што ни се пропагира како единствен. На ист начин не се храни и од слободата на нашата мисла, која е оптеретена со купишта лажни информации, со наративи на омраза и со манипулативна пропаганда која не држи разделени и чија единствена цел е да не натера безпоговорно да се подчиниме на овој систем што не угнетува. На ист начин Израел се храни од слободата на палестинците. На ист начин нашата држава се храни од нашата слобода. На ист начин насекаде низ светот слободата ни е одземена, ни се одзема, за да се трупа на врвот. Ете затоа протестираме за Палестина. Борбата што ни предстои во овој век е различна од таа што го одбележа минатиот. Ако во минатиот век колонизираните народи се бореа за национално ослободување и самоопределба во веќе воспоставениот светски поредок, денес нашата борба е токму против овој поредок, против капитализмот. Не се распаѓа само Македонија. Пред глобалниот капитал, кој нема ниту вера, ниту нација, се распаѓа секоја локална заедница и самата идеја за заедништво, самото заедништво како вредност. Кога креваме глас во солидарност со Палестина и со Либан, креваме глас во солидарност со сите жртви на смртоносниот галоп на капиталот. Бидејќи ние не сме борци за Палестина, или за Либан, или за Македонија. Ние сме борци за слобода! Sloboda! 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 Денес стоиме обединети не само поред тековните кризи на Блискиот Исток, туку и против империализмот кој постојано ги поттикнува ваквите конфликти. Соединетите американски држави, со нивната постојана поддршка за авторитарни режими, постојано ги угорчуваат условите и ги доведуваат во прашање правата на луѓето кои живеат во овие региони. САД, со нивната поддршка за влади кои угушуваат слободата, со нивните воени интервенции кои предизвикуваат хаос, со нивното финансирање на воени акции, уништуваат животи на места како Палестина и Либан. Овие акции не се изолирани. Тие се дел од моделот кој има за цел да ја одржи контролата врз ресурсите, геополитичката доминација и протокот на профит. Денес сведоци сме на последиците од ваквиот империалистички пристап. Тековната окупација во Палестина, насилното угнетување се директно поврзани со американската воена и финансиска поддршка за Израел. Хуманитарната криза се продлабочува. Изгубени се безброј животи, уништени домови, распаднати заедници. А САД продолжува да обезбедува воена поддршка за Израел и со тоа го продлабочува циклусот на насилство и угнетување. Влијанијата во Либан се слично поразителни. Американските политики за спречување на иранското влијание дополнително ги влошуваат внатрешните поделби, предизвикуваат економски колапс и социјални немири. Народот на Либан страда! Мораме да се запрашаме, чии интереси се обслужуваат. Време е да ги оспориме сите наративи кои оправдуваат американската интервенција.
Мораме да бараме прекин на военото финансирање кое го поддржува насилството и кое го продолжува насилството. Денес, тука, гласни сме за сите оние кои се замолчени, за сите оние кои страдаат, ама и за сите оние кои се успелуваат да сонуваат за подобра иднина. Ние го отфрламе империализмот во сите негови форми и стоиме во солидарност со народите на Палестина и Либан. Заедно можеме да се избориме за подостојствен свет и конечно да се ослободиме од оковите на империализмот. Империалистичкиот НАТО блок речиси веќе 25 години шири така наречена демократија преку бомби и воени удари на Блискиот Исток. Америка и сојузниците на Америка, односно НАТО сојузниците, исто толку години вршат злосторство против човештвото во Афганистан, во Ирак, во Либија, во Јемен, во Сирија, а денес и во Ливан. Веќе една година од кога почна последната инвазија, етничко чистење на палестинскиот народ во Газа од страна на израелската држава. Ова што денес се случува на Блискиот Исток е единствено судир на империалистите и религиските фундаменталисти, кои што религиски фундаменталисти исто така се создадени, поттикнати и поддржани од американскиот империализам. Најголемата одговорност на империалистите е да го заштитат Израел, затоа што Израел е нивна воена база на Блискиот Исток, додека пак жртви на воениот империализам и на колониализмот се сите работници. Народите на Блискиот Исток секојдневно се соочуваат со смртта, додека империалистите преку нивниот грб од горе ја водат војната, газејки ги народите на Блискиот Исток, додека пак другите земји, сите НАТО земји членки се тркаат во вооружување и финансираат вооружување. Дури и земјите кои што декларативно се против Израел и кои се закануваат дека ќе влезат во Израел, дозволуваат да над нивните неба летаат авиони кои што пренесуваат оружје во Израел. Затоа, одговорноста е на сите НАТО членки. Ние денес не смееме да дозволиме да бидеме дел од ова. Дел од сојузот кој што угнетува различни народи на различни територии. И затоа ние се уште денес наоѓаме причина да протестираме против НАТО. И тоа го бараме да го прават сите прогресивни сили во другите земји, да протестираат против нивните влади, да протестираат против воената агресија на нивните земји кои се членуваат во НАТО. И затоа Запретеа војната! Запретеа војната! Запретеа војната! Запретеа војната! Запретеа војната! Затоа денес пред владата на оваа вазалска земја бараме излез од НАТО, долу империализмот, слобода за светските народи. Другари и другарки, ние сме малце. Ние сме малце собрани овде, но не сме сами. Нашиот протест е дел од едно антивоено движење за солидарност на народот во Газа. Мораме да сватиме дека овие бројки што ги гледате околу себе, овие луѓе, мора да се обединат и да продолжат и понатаму во својата активност во кампања против војната. Ние живееме во свет кој од година во година станува се поужасен, не само во Газа, не само во Либан, не само во Украина, не само во Судан. Ние сме сведоци на една криза на капитализмот која трае и која ќе носи се поголем и поголем
број на убиени мажи, жени и деца. Да се подсетиме на кратко. За една година од жестоката инвазија на Израел врз Газа имаме 42.000 убиени. Се проценува дека бројот на умрени луѓе поради недостаток на лекови, изгладнување, неки гиена е некаде околу 150.000. Се изброени колку што може во воени услови да се изброат 130.000 осакатени луѓе, од кои четвртина ќе бидат со траен инвалидитет. Замислете, држава од 2 милиони сме и ние, кога 200.000 луѓе би исчезнале. Значи борбата што сакаме да ја продолжиме, ова нека биде само продолжеток. Не е само за Палестина, не е само за Либан, не е само за мир во Блискиот Исток. Ова е борба и за нас самите. Ние слушнавме од претходните дека ова е дел, ова е продолжеток на една империалистичка политика, на еден империализам на Блискиот Исток кој трае со декади. Како може да го запреме овој империализам? Овој империализам не се запира ни со протести, со петиции, не се запира ни со оштри зборови. Овој империализам има сила. Таа сила е воена сила. Значи, на сила мора да се одговори со сила. Таа сила која може да го запре, да запре оваа војна, покажува некои николци. Да се подсетиме дека во Индија имаше протест на работниците во пристаништето и тие го запраа дотурот на оружје. Слично нешто треба да се направи во центарот на моќ, тоа е во Америка, каде што има големи протести и каде што треба да се зафати работничкото движење, кое единствено може да стае дефинитивен блокада на Израел. Значи, она што нас ни треба во овој момент е блокада на оружјето на Израел. Само тоа може да стави крај на војната. Што е потребно? Дали е можен мир на Блискиот Исток? Мораме да кажеме од оваа територија Македонија да, можен е мир. Можно е арапите и евреите да живеат во една држава заедно. Мораме да се залагаме против империалистичкиот мир од Осло за поделба на две држави. Таква нешто нема да има. Она што сега Израел го прави етничко чистење, ова е геноцид. За да се стаи крај на геноцидот, мора една федерација на евреи и на арапи во една држава. Таа држава ќе се вика Палестина и Израел. Таа држава ќе биде почеток на социјалистичката федерација на Блискиот Исток. Тоа е единствено решение. Нема други капиталистички решенија за Блискиот Исток. Нема други решенија ни за нас. Победа, интифада до победа. Слобода! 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 Паднаа маските. Повеќе не можат лесно да ја продаваат својата пропаганда. Убија невиден број на луѓе, на деца, на жени, на цивили, на стари луѓе. Но ова е нивни морален и пропаганден пораз. И на Израел, и на Америка. Не можат да го избегнат поразот морален и пропаганден. Сите веќе гледаат што прават и повеќе не можат со пропаганда да си го штитат насилството. И нивната пропаганда е во ужасна состојба. Секоја критика на нивните насилства ја етикетираат као е антисемитизам. Ако кажете дека ако критикувате дека уништиле болница, тие ќе ви вратат, тоа е антисемитизам. Но тоа веќе не поминува. Особено
треба да им бидеме благодарни на нашите еврејски другари, кои ширум светот го кренаа гласот и критикуваат кога во Газа ќе се уништува болница. И нив не можат да речат дека е антисемитизам, бидејќи евреи тоа го кажуваат. И ако ние кажуваме исто што кажуваат и нашите еврејски другари, не може да помини пропагандата дека тоа е антисемитизам. Понатаму, се што ќе прават, секое Божје злосторство, кажува го оправдуваат дека тоа било право на самоодбрана. Какво право на самоодбрана имате кога убивате дете што туку родено? Што тоа дете со како може тоа да ве загрози? Така што толку ефтино падна и толку често кажуваат, го бомбардираат Либан, го уништуваат Либан и сето тоа било право на самоодбрана. Она Орвеловски, каде што војната е мир и каде што нападот било одбрана. Тоа веќе не може да помине. Не може да помине и оправдувањата на убивања цивили на тој начин што тврда дека тие биле човечки штитови. Секое можно убивање на цивили пробуваат да окажуваат дека било убиство на луѓе кои биле користени како човечки штитови. И при тоа не се ни дрзнуваат да оправдуваат како тоа таму имало некоја база од Хамас или слично. Мислат, толку се самоуверени дека само ако кажат дека тоа биле човечки штитови, нивните пропагандни сојузници на империализмот ќе ги штитат. Но сите ние гледаме како стои вистината. Кажуваат бесрамно дека биле единствената демократија на Блискиот Исток. Ајде што го игнорираат случајот на Либан, која исто така е демократија, туку како се осмелува една држава што е апартхејдска, што е колонизаторска, што е расистичка, што е фашистичка, да тврди дека е демократска земја. Маските паѓаат, па дури се осмелуваат нивната армија да ја кажуваат дека била најморалната армија на светот. Онака ли се однесува најморална армија на светот? Убиваат, се сликаат и се пренесуваат на Инстаграм, бидејќи мислат дека светот ќе ќути и нема да ги изнесат како воени злосторници. Воените злосторници единствено место имаат во затвор. Исто така. А најсрамното е што го валкаат споменот на Холокаустот. Мислат дека поради тоа што нивните предци страдале од нацизмот, дека тие имаат право да прават што сакат, да убиваат и никој да не смее да им кажува. Има една парола за Холокаустот. Никогаш повеќе. Никогаш повеќе значи никогаш повеќе Холокауст на било кој, евреи и неевреи, немаат ниту ексклузивно право на Холокаустот, ниту смеат да се дрзнуваат, да го злоупотребуваат споменот на убиени луѓе, за тие да убиваат луѓе. Ваква е состојбата со нивната пропаганда. Царот е гол и сите во цел свет гледаат. Гледаат што прави Израел, гледаат што прави Америка. Гледаат и се гнасат. Ова е дефинитивно нивни пропаганден и морален пораз пред очите на цела светска јавност. Сега е лесно да се критикуваат израелските зверства.
бидејќи македонските влади се ултравазалски, водат ултравазалска надворешна политика, наместо да водат принципијална политика. Се собравме овде, бидејќи ова е наша човечка должност. Не може ние, како луѓе, да дозволиме луѓе да бидат убивани. Не може да дозволиме луѓе да бидат третирани како подлуѓе, како унтерменш во фашистичка идеологија. И бараме од оваа влада, вазалска до коска, она што може да го направи е следното. Прво, да ја признае Палестина. 140 и повеќе земји од светот ја признаваат Палестина. Не 5, не 6, мнозинството од светот. Македонските влади ја прават нашата земја една од ретките земји во светот што не ја признаваат Палестина. Второ, во Обединети нации да престанат да ги подкопуваат напорите да се постигне мир. Постојано гласаат против или воздржано за сите напори кои одат на постигнување мир на Блискиот Исток. Треба оваа практика да престане и да почнат да гласат со мнозинството, а не со империјалниот господар. Трето, Македонија не дава на цело она страдање, не дава хуманитарна помош. Има Обединети нации агенција таму, УНРWA. Дури и сојузници на Америка даваат пари во УНРWA. Дури и Америка дава пари во УНРWA. Дури и посиромашни земји од нас даваат во УНРWA. Македонија е членка на Обединети нации и може да дава пари, ама не дава. Исто така, да се приклучи кон меѓународните напори да се забрани дотурот на оружје на Израел. Дури еден Макрон тоа го побара. Значи можеме и ние тоа да го побараме. И исто така да се приклучи на пријавата на Јужна Африка до меѓународниот кривичен суд, меѓународниот суд за правдата против геноцидот на Израел. Тоа го имат направено 33 други држави. Тоа го имат направено меѓународни, владини, невладини организации. Тоа го имат направено еврејски и израелски организации. Тоа го има направено и Словенија. Словенија исто така членка на НАТО. Таа ја признава Палестина, гласа со мнозинството во Обединети нации, се приклучи кон пријавата за геноцид на Јужна Африка. Значи, ние не водиме, тоест нашите влади не водат вазалска политика. Тие водат ултравазалска политика. Сега ќе пееме една песна. Оваа песна е напишана во 70-тите од шведски палестинец и е веќе станата како еден символ на палестинската борба. Да се приклучат сите. Некои од вас добивте ливчиња, а некои може да ме следите мене. Живеј Палестино, гроб национизмот. Живеј Палестино, гроб национизмот. Живеј, живеј, живеј Палестино, живеј, живеј, живеј Палестино, живеј Палестино, гроб национизмот. Живеј Палестино, гроб национизмот. Почва си изоравме, Почва си изоравме, планови си собравме,
Половински собравме, Лимони си набравме, лимони си набравме, маслинки изцедихме, маслинки изцедихме. целиот свет чу за нашата почва. Целиот свет чу за нашата почва. Живей, живей, Живей Палестино, живей, живей, живей Палестино, живей Палестино, гроб национизмот. Живей Палестино, гроб национизмот. Фрлахме и камења, Фрлахме и камења, на војска и полиција, на војска и полиција, па и проектили, па и проектили, на кај непријателот, на крај непријателот. се све да чуе за нашата борба. Се све да чуе за нашата борба. Живей, живей, живей Палестино, живей, живей, живей Палестино, живей Палестино, гроб национизмот. Живей Палестино, гроб национизмот. Ке се ослободиме Ке се ослободиме од империјализмот, од империјализмот. земја ке изградиме Земја ке изградиме кон социјализмот, кон социјализмот. Цело овој свет наш да може да не види. Цело овој свет наш да може да не види. Живей, Живей, живей Палестино, живей, живей, живей Палестино, живей Палестино, гроб национизмот. Живей Палестино, гроб национизмот. живей Палестино, живей Палестино, Живей Палестино, живей Палестино.